Почитувани гледачи, добро вечер. Во продолжение на програмата на КТВ ќе ги следите вестите. Собранието на Република Македонија пред полнок со 62 гласа за, 44 против и 5 воздржани ја избра новата влада. Владиниот кабинет на премиерот Зоран Заев има 25 министри. По гласањето на владата, новите министри дадоа свечени изјави. Веднаш потоа премиерот Заев истакна дека следуваат сериозни процеси на реформи во судството, во тајните служби, во државните институции, како и во медиумскиот простор за да се подобри квалитетот на живот за сите граѓани. Рече дека се потребни законски промени со цел да се врати парламентарната демократија. Како што истакна, парламентот треба да биде коректив на извршената власт и затоа ќе работи на добивање подршка од опозицијата. Со соседите нема да се води провокативна политика, а за најгорливиот проблем околу името со Грција ќе се бара брзо решение. Денеска во 12 часот и 30 минути премиерот Заев во придружба на неколку членови од владиниот кабинет ја прими премиерската функција од техничкиот министер Емил Димитриев. Синоќа премиерот на Македонија Зоран Заев пред седиштето на неговата партија се обрати до насобраните граѓани кои славеа за изборот на новата влада и апелираше новите министри од неговиот владин кабинет да внимаваат што ќе прават затоа што ќе има оставки. Тој истакна дека доаѓа живот во Македонија и им порача на граѓаните да си подадат рака бидејќи е доста од поделби. Радувај се, Македонијо! Дојде слободата! Дозволете од мое име, кој што имам чест, да ја водам слободарската нова реформска влада. Да ви се заблагодарам на сите за борбата, за другарството, за вербата, за амбицијата, за љубовта кон нашата земја и целиот наш народ. Ова што го направив не се прави за сите пари на светот. Ова се прави само од срце, со многу љубов за татковината наша. Верувавме целиот овој период. Се боревме против режим со сите инструменти и механизми кои што ги имаше на располагање. Укотвен 11 години, допрел до сите пори во нашето општество. Но верувавме, нема посилна алатка од вербата и од љубовта, која што ја носевме сите во срцата наши. И еве ја денеска цела Македонија, озарена, насмејана, со крената глава, се радува. Драги пријатели, не беше лесна борбата. Симнавме режим со пенкаво и со глас и бидете горди на тоа. Испишавме убави страници во модерната македонска историја. Ке зборат за секој од нас поединечно и за сите нас заедно, деца и внуци наши. Да се гордеете што учествувавте, што партиципиравте, што ширевте позитивна енергија и надеж и на најголемите неверници. Искрена беше борбата и ги струши сите бедеми пред нас и сите ридови и планини кои што беа исправени пред сите нас. Чекор по чекор, со многу трпение, со многу присебност, со многу желба за слобода, за демократија, за европски вредности, за надеж за нас и нашите деца и генерациите што доаѓаат пред нас. И еве не вечерва го имаме сето право на светот да бидеме радосни, да бидеме насмејани. И јас, а верувам и вие сите до крај, не сме свесни. Леле, што направивме.
да си помагаме рака, да си пружаме и секој на секој помош да испорача таму каде што му треба. Апелирам до оние на повисоките функции, до оние веднаш после нив и до оние до најниските функции, да ми водите грижа за граѓаните, оти ќе има оставки и разрешување. Да бидете сервис на граѓаните. Сите да почувствуват и слободата и демократијата, и правдата и иднината, ама да почувствуват и благодат и дома и на своите семејства. Да отвориме работа за младите, да најдеме екзистенција за оние кои што најтешко живеат, да ја вратиме на смевката кај луѓето кои што заборавија да се смеат. Тоа е нашата заедничка обврска. А леснотијата со која што тоа ќе го направиме единствено возможна ако бидеме другари и другарки сите. Ако си подаваме рака и меѓусебно си помагаме. На сите оние кои што беа по улиците и по снегови и по жештини, и по кампови, и во граѓаните за Македонија, и во шарената револуција, и во главниот град, и во секој град во Македонија, и во секој село. Им симнувам капа, им се поклонувам на моите сограѓани. Понизно ќе се однесуваме извршувајќи ги нашите функции, заради тоа што ние сме вашиот репрезент. Не може секој да биде премиер, еве јас ја добив чест. Но во ваше име и за ваша сметка. И животот ќе го оставам, за да ја видам среќата кај мојот народ и кај сите наши граѓани. Основните училишта во Кавадарци на 1 септември годинава ќе пречекаат само 380 првачиња. Бројката за разлика од минатата година е драстично помала. Се намалува бројот на првачиња во Кавадарци. Податоците на надлежните служби говорат дека годинава во прво оделение низ основните училишта во Кавадарци ќе зачекорат само 380 првачиња. Оваа бројка е матичната евиденција на законски обврзници во која не е одземена бројката на можни иселени граѓани кои треба да се идните првачиња. Според одредбите, велат надлежните од секторот за образование при локална самоуправа Кавадарци, доставени се списоци до сите основни училишта во градот со податоците на законски должните првачиња според регионот во кој работи секој од училиштата. Училиштата на домашна адреса и годинава со покана ги повикува идните првачиња да се јават со потребната документација и да минат низ општите педагошко-психолошки тестирања. Тренд е последните неколку години изборот на училиште, односно конечната одлука да е сепак одлуката на родителот, училиштето да е токму она во кое тој сака детето да му изучува основно образование, но сепак потсетуваат надлежните, законот вели основците спаѓаат под региони. Борбата за првачиња кавадаречките училишта ја започнаа на 1 мај, кога и официјално стартуваше уписната година за новите основци. Уписот ќе трае заклучно со 1 септември. На приемните денови училиштата секој на свој начин ги презентира условите и придобивките од модерното образование. Основното образование во Македонија е задолжително, но незадолжително и континуирано се намалува бројот на првачиња. Конечна бројка засега не соопштува ниту едно од училиштата, но сигурно е дека бројот 380 ќе се дели низ 6 училишта. Денеска е меѓународен ден за заштита на децата. Конвенцијата на правата на детето во Македонија е усвоена во 1993 година. Првиот ден од јуни се прославува како меѓународен ден за заштита на децата. Одлука за прогласување на овој ден за посебен ден на децата е донесена од страна на УНИЦЕФ во 1925 година на Светската конференција за благосостојба на децата одржана во Швајцарија. Како клучен исчекор на правно-социолошки план се смета усвојувањето на Конвенцијата за правата на детето. Обединетите нации во 1989 година ја усвоија Конвенцијата за правата на детето и со тоа заштитата на децата на меѓународно ниво го доби најзначајниот акт за заштита на децата како документ кој
има најголем број на ратификации од државите, декларирајќи ја цврсто изразената волја за подобрување на правата на децата, особено изразени со конвенциските одредби за заштита на правата и можностите за партиципација во активности, како и воведување на минимум стандарди за здравствена заштита, образование и социјална заштита. Конвенцијата се осврнува на специфичните потреби и права на детето преку врската на државата да им дозволат на родителите да ги извршуваат своите родителски обврски, признавање на правото на децата да ги изразат своите мислења, заштитени од злоупотреба или експлоатација и обврска на државните подписнички да им обезбедат идеално правно застапување на децата во секаков судски спор во однос на грижата за нив и бара во таквите случаи да биде ислушано мислењето на детето, а смртната казна за деца е забранета. Во 1993 година конвенцијата беше ратификувана и од Република Македонија, а во 2003 година следеше ратификацијата на двата факултативни протоколи. Со ратификацијата на конвенцијата и на нејзините факултативни протоколи, владата на Република Македонија се обврза да обезбеди исполнување и заштита на правата на децата. Заштитата на децата се осврнува со обезбедување на услови и ниво на животен стандард што одговара на физичкиот, менталниот, емоционалниот, моралниот и социјалниот развој на децата. Правата на децата во Македонија се остваруваат согласно Конвенцијата за правата на детето на Обединетите нации и законската регулатива во Република Македонија. Со пикник, дружење, игра и песна, децата од градинката Раде Поцеве Кавадарци го одбележаа 1 јуни, меѓународниот ден за заштита на детските права. Приредбата ќе биде кратка, знаете како торта сладка. Од септември па до мај, научивме многу знај, ке ти шепнам не е тајна, приредбата ќе биде сјајна. Дечињата од големите групи од Детелинка и Изворче денеска им беа гости на своите другарчиња од објектот Снежана во Ваташа. Таму се одржа пикник за децата од градинка со што се одбележа меѓународниот ден за заштита на децата 1 јуни. Дечињата ги поздрави директорката на градинката Цанка Добринова и им го честита овој меѓународен ден, им посака пријатно дружење. Денес е 1 јуни, го славиме меѓународниот ден на детето. Овој празник потекнува од Светската конференција за прашањата на детското здравје, одржано во Женева 1925 година. Идејата за одбележувањето на овој ден доаѓа во 1925 година по иницијатива на кинескиот генерален конзул во Сан Франциско. Во 1949 година денот официјално е прогласен за меѓународен ден за заштита на децата, а во 1950 година 1 јуни за прв пат е одбележан во 51 земја во светот. Ова прилика ја користат да им го честитам овој празник на сите деца. Честит празник, дечиња! Домакините подготвиле и одлична културно-уметничка програма за своите гости. Се играше, се пееше, се рецитираа песнички. Потоа децата имаа заеднички ручек. Утре се празнува големиот христијански празник за Душница, неработен ден во Република Македонија. Министерството за труд и социјална политика соопштува дека согласно со Законот за празниците на Република Македонија, 2 јуни 2017 година петок, Духовден, петок пред Духовден и неработен ден за граѓаните од православна вероисповед. Духовден или Дуовден е еден од најголемите 12 христијански празници. Се нарекува уште и Педесетница и е еден од најрадосните и најсветли празници во христијанството, во кој се слави слегувањето на Светиот Дух врз апостолите во 50-тиот ден од Христовото воскресение. Овој настан представува исполнување на старозаветените месијански пророштва. Шуберт и Дворжак како дел од рециталот кој синоќ се одржа во Домот на културата Иван Мазов Климе. Синоќ во фоајето при Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци се одржа рецитал на професор Марија Муратовска Наумовска, познат македонски сопран.
Таа е редовен професор по соло пеење и вокална техника на додипломските и постдипломските студии на Факултетот за музичка уметност Скопје. Во рециталот и помогна Елена Атанасовска-Ивановска како пијано придружба, а она спаѓа во најуспешните и најафирмирани пијанистки во Република Македонија. Еве што за самиот рецитал, како и за репертуарот на истиот, ни рече професор Марија Муратовска-Наумовска. Љубителите на музичката уметност во нашиот град вечерва имаат една, јас ке речам, не секојдневна можност, бидејќи не така често имаат можност да уживаат во вокалните концерти. Вечерва тоа задоволство ќе им го приреди госпоѓа Марија Муратовска-Наумовска, сопран, се разбира со пијано придружба, меѓутоа забележав ке има и други инструменти во придружба. Елена Атанасовска-Ивановска, таа ќе биде пијанистката вечерва, инаку моја колешка од Факултетот за музичка уметност, професор по пијано. Одбрав ваква програма бидејќи одамна Шуберт го нема на репертуарот воопшто, и Шуберт е многу плоден композитор, ги одбрав најубавите парчиња и се разбира кого не, ако не Дворжак од чешките композитори со неговиот прекрасен циклус Gypsy Songs, 6 композиции. Кажете ни, јас спомнав на почетокот дека не така често го имаме тоа задоволство да присуствуваме на вокалните концерти. Зошто, што вие сметате, зошто е тоа така? Зошто чести се, да кажам, концертите на инструменти, меѓутоа со вокални... Од едноставна причина. Навистина, камерното музицирање е многу тешка форма на музицирање. Сум настапувала и во опера, сум била солист во операта, повеќе пати, со главни улоги, меѓутоа камерната музика е нешто поспецифично. Бара еден поинтимен простор, бара луѓе сладокусци кои ќе бидат публика и едно негување и афинитет за таа музика. Инаку, да спомнам на мое навистина задоволство, вечерва ќе настапи како гостин мојата поранешна, лани дипломирана студентка по солопење Билјана Камчева, иначе од тука, од Кавадарци потекнува, вие сите добро ја познавате како флейтистка, меѓутоа во друг пат ќе настапиме заедно, сега овој пат ја поканив како моја гостинка, ќе настапи со своје дело, ќе се представи во средината на нашиот рецитал. И ќе биде едно освежување. Мислам дека секој што би дошол вечерва на овој концерт ќе ужива. Прв пат во Кавадарци? Не, многу пати сум доаѓала, меѓутоа во овој прекрасен простор навистина прв пат. За моје жалење. Рековте дека имате настапувани во опери, во главни улоги. Спомнавте дека камерното музицирање, односно пеење, е една исклучително тешка форма, меѓутоа, каде е полесно? Кога имате повеќе луѓе околу вас, без разлика дали станува збор за оркестар, пеачи и така натаму, или вака на соло концерти? Па, видете, јас се е тешко, мислам, и пред многу публика, и пред малку публика, уметникот чувства одговорност, без разлика колку има, нели, дали исполнува некој аудиториум од 1000 души или од 100 души, да кажам. Заборавив да спомнам дека имам настапувано исто така во многу вокално-инструментални дела, каде што сум била солист, ама одзади мене бил еден огромен оркестар и тоа е исклучително тешка работа. Меѓутоа, сепак кога би ги измерила, мислам дека оперското пеење е на некој начин полесно. Зашто? Не е лесно, меѓутоа, таму не пеете нон-стоп 1 сат, значи имате арија, па понатаму се одмарате, друг пее арија, па имате костим кој што ви помага, па имате движење, сценографија и така натаму, сите тие дополнителни, да кажам, реквизити ви помагаат. Има и суфлер од страна, па може и да ви помогне, па самото спремање неколку месечно исто така, а камерното музицирање секогаш само еднаш и ретко кога го повторувате тој програм. Сега кажете ми за овој програм вечера, колку време ви требаше да го подготвите?
Мене искрено не многу, бидејќи сум доста возрастна, имам доста искуство за себе и можам многу лесно да влезам во програмите и инаку би требало неколку месечна подготовка. Меѓутоа сега и вие со вашето огромно искуство и вашата колешка на пијано, едноставно требаше да се најде онаа заедничка жичка што ве наменува. Ете така, ние добивме една идеја да ја прошетаме Македонија, да направиме една мала турнеја, бидејќи навистина вакви простори, вакви градови кои што почитуваат, кои што имаат традиција за концерти, заслужуваат и ние да настапуваме не само во Скопје, туку и во внатрешноста. Добивме таква идеја и почнуваме да ја остваруваме. Значи, пред едно 11 дена настапи во Гевгелија, таму имаат исто така прекрасен простор и традиција, и таму изведовме исто така со Елена Атанасовска, меѓутоа без Билјана Камчева, сосема друг програм. Тоа беше италијански репертоар. Овој пат ќе изведувам лид, значи германска соло песна и дворжак, а третиот концерт ќе го направиме во Куманово, таму ќе биде со руска музика. Чајковски, Глинка, Рахманинов. Кавадарци домакин на државното првенство во карате за учениците од основните и средните училишта. Денеска Кавадарци и салата пред Друштвото за гимнастички спортови Партизан беше домакин на државното првенство во карате, кати поединечно, за учениците од основните и средни училишта во машка и женска конкуренција. Нешто повеќе околу организацијата на ова првенство ни кажа Милан Колев, председател на Сојузот за училишен спорт на град Кавадарци. Државното првенство во карате кати за основни и средни училишта во машка и во женска конкуренција. Значи, еве, како Општински сојуз на училишен спорт направивме една успешна, плодна сезона со многу организирани настани и еве, како круна на сето тоа, се пријавивме, нели, и го добивме и ја добивме организацијата за државниот натпревар во карате, каде што имаме учество на преку 110 деца, повеќе од 12 градови на ниво на цела држава на Република Македонија. Задоволни сме од одзивот, иако малку беше неизвестно дали ќе се одржи, но сепак еве ние како град домаќин направивме напори и овие 110 ученици на ниво на надпреварувачка комисија на Македонија се распоредени во повише категории. И тоа категории од прво до пето оделение или комплетно оделенска настава, каде што повозрастните од 9 години се борат за пласман, другите се само ревијално, бидејќи не смееме да го искратиме нивното право, а не нели и надпреварувачки па од 7 и од 12 години да бидат во иста конкуренција. После втора категорија е основци, предмет на настава 6 и 7 оделение, трета категорија е основци, предмет на настава 8 и 9 оделение и на крај ученици од средни училишта во една категорија. Став, како да кажеме, на Федерацијата на училишен спорт на Македонија, каде сум јас и председател на надпреварувачка комисија, е овие што се првенства од индивидуален карактер да бидат на еден тип open, без разлика дали се одржале на општинско, значи тоа е задолжение по своја волја на сите општински сојузи, а ние го правиме на државно ниво open, бидејќи во индивидуална категорија на училиште надпревари сепак доаѓаат сите оние што се најдобри и најквалитетни во клупските надпревари и затоа не сакаме да им го скратиме правото, нали, преку елиминација на општинските надпревари, сакаме директно да дојдат на учество на државен надпревар. Кавадарци е значи еден од поинтензивните градови во Македонија во карате. Тоа се одликува нели со постоењето на повеќе клубови на територијата на нашиот град и мислам дека и Кавадарци е пример како се работи, да речем, на ниво на таа дисциплина карате кати и има доста учесници од Кавадарци. Верувам дека меѓу нив се кријат и најдобрите што се одликуваат со златна, сребрна и бронзани медали. Благодарам еве уште еднаш многу и за вашата редовна поддршка, безсебична поддршка. За на крај, еве и крај на учебната година, сакам
да ги поздравам сите чинители на чело со Општинскиот сојуз на училишен спорт. Тоа се моите драги и мили колеги, наставници, професори по физичко и здравствено образование, цела воспитно образована фела, бидејќи еве се наоѓа во пресред со учество на сите ученици од различни школи од нашата општина и општина Росман. Благодарност кои сите се директно и индиректно вклучени во овие наши организации. Благодарност до вас медиумите, каде што е без вас нема да се репрезентира ова сето што се прави на нашата територија, на нашиот град. И нели за крај сакам од се срце да ги поздравам сите ученици и тие што зеле учество и тие што не зеле, да се одморат убаво нели преку овој летен школски распуст и здрави и живи од 1 септември се гледаме со уште поголем број на организации и со што поголема бројка на учениците на овие овакви манифестации, без разлика дали е колективен или индивидуален спорт. За каратето како олимписки спорт и за целта на ваквите училишни надпревари говореше професор доктор Александар Туфикџиевски, председател на Федерацијата на училишен спорт на Македонија. Јас сум голем оптимист, бидејќи каратето како спорт во Македонија наназад 90-ти години е еден од најтрофејните спортови и сериозно се работи, особено сега од кога се прими во олимпиското семејство. Каратето е навистина во еден голем поден на светско ниво, а во Македонија ние имаме реални можности преку каратето и на Олимписките игри во Токио да освоиме медал. Така да ова училишто карате, ова е фактички, како ја кажам, манифестација која што ја организираме за сите спортови и затоа и каратето е вклучено и овие мали деца кои што од мали нозе, повеќето по клубовите што работат, автоматски ние овде само ги стимулираме на некој начин и се надевам дека овде во Кавадарци ние често пати сме дека покрај другите спортови и каратето во Кавадарци јас знам дека доста има во каратето млади спортисти и овие манифестации во суштина представуваат влечна сила за младите да се вклучат во спорт. Ова се тие примарните фактори или влечни сили и стимулуси за младите во спорт. И ние сега, како федерација наназад повеќе години имаме, како ја кажам, зголемување на бројката на активни спортисти кои што се вклучени во училиштиот спорт преку формираните училишни спортски клубови, така да таа бројка од 20.000 пред 5-6 години, сега дојдовме до 35.000 ученици кои што се вклучени во овој систем на училишен спорт. Тука не го вклучувам општинското ниво, зашто бројката е многу поголема, ова е училиштето ниво. Меѓутоа, само на општински надпревари, кај што имате филтер, особено во спортските игри, после имате зонски, регионални, државни и меѓународни надпревари, бројката се движи околу 35.000 ученици и тоа рамномерно, половина машки, половина женски, и во основните и во средните училишта. Сите тие што се најдобрите добиваат медали, добиваат дипломи и еден завршен камп, веќе 8 година имаме завршен спортски камп, каде што најдобрите од сите спортови, ние ги собираме околу 300 деца на едно место од сите спортови, се дружат и имаат, така да речем, еден систем на дружење и тренирање, меѓутоа не примарно она за некои врни резултати, со нашите спортски звезди од Македонија. Така да тука познатите спортски имиња што се и од аспект на спортисти, од аспект на селектори и така оние кои тренери кои што дале придонес во македонскиот спорт, доаѓаат и овие деца се дружат една недела во Охрид и ќе биде и оваа година тој камп, последната недела на јуни месец и првата недела на јули. Јас ви благодарам и на вашава телевизија, ревноста вие секогаш овие манифестации ги следите. Во Кавадарци сме имале голем број на спортски вакви настани и честитки и за вас што придонесувате и благодарност за она што значи популаризација на училиштиот спорт, односно на сите спортови преку училиштиот спорт, кој што представува еден стратешки сегмент за развој на севкупниот спорт во нашата држава. Кавадаречкиот аматер маратонецот ке плива во соседна Бугарија.
Специјалистот по спортска медицина доктор Бошко Илиев утринава замина за Ксамил, соседна Албанија, каде во сабота ќе го исплива првиот маратон од годинешнава агенда. Синоќ пред заминување го замоливме да не запознае со сите детали околу предстојниот маратон. Доктор Бошко Илиев еве започнува да ја реализира својата агенда. Викендов прв маратон за оваа година, соседна Албанија. Ај, докторе, нешто вака детали околу самиот маратон? Па вака, пред се поздрав, нели, до нашите ценети гледачи од мојот омилен град, нашиот град Кавадарци и љубители на спортот. Чест ми е задоволство уште еднаш да го најавам овогодишниот прв маратон од овогодишната агенда. Сега на трети, на Дувден, значи, во соседна Албанија, место Ксамил. И овој маратон има 4 карактеристики. Прво е прв пат во Албанија, прв маратон во Албанија. Второ е прв ран маратон на 3 јуни, не сум пливал толку рано. Мината сезона пливав еден касен маратон во ноември, сега еден многу ран. Трета карактеристика е што е на прв пат на Јонско море, значи едно ново море, што може би малку и ќе биде ладно. И четврта карактеристика е што е малку скап, котизацијата е 45 евра, но тоа е тоа. На која делница се плива? Маратонот е организиран на тој начин што се плива на 3 делници, на 2, на 4 и на 6 километри. Јас декларирав на 4, може би ќе се појавам и на 6, зависи од како ќе биде температурата на водата, како што реков и претходно. Се плива на 3 во сабота, се плива на една делница од 2 километра, значи од брегот до соседниот остров и назад, тоа е 2 километра, значи на 4 е на 2 круга и на 6 е на 3 круга. Се плива во сите категории и се надевам на добар пласман и успех. Немаш проблем годинава со раката, како што имаше со повредата? Немам проблеми, фала Богу, значи повреди нема. Едино што нема многу тренинзи, што е многу ран маратон, направив неколку тренинзи на нашето веќе езеро, водата е топла. Кај нас се надевам тука негде околу 20 на степени би требало да биде и во Ксамил, така да се ќе биде, мислам, успешно. Сепак че имаш 2 дена во соседна Албанија, четврток, петок, па и сабота рано са бајле, да ја испиташ состојбата со Јонското море? Па да, заминувам утре, ќе се сместиме таму, сигурно дека ќе видам водата, ќе видам температурата, ќе видам течењето на самата патека и така натаму. Во наредниот ден е пријавувањето, исто ќе направиме еден тренинг и во сабота маратонот овој средниот е негде на околу 10-11 часот, така да не верувам да имам тренинг, но ќе бидам сигурно подготвен за престојниот маратон. Се враќаш веднаш во недела? Да, се враќам веднаш во недела и продолжува агендата Хрватска, како што најавив и минатиот пат, Србија, Маврово едно наше езеро, Бугарија со Зопол, пак Хрватска и се надевам што повеќе маратони ова година. Ние ќе те следиме барем вака, пред почеток, по враќање, ќе ги забележиме твоите настапи и се надевам овој пат, рековме прв пат Албанија, па да се надеваме берикетен да не биде. Па јас се надевам на успех, секогаш верувам во своите способности, барем во мојата категорија. Се надевам дека и другите маратони ќе бидат исто така најавени, успешно остварени. Користам прилика на барем во Македонија, на Маврово, да се појават што повеќе наши љубители на спортот и да минуваме едни убави спортски денови. Времето утре сончево и топло, попладне и во вечерните часови нестабилно со локален пороен дожд и гремежи. Нестабилно ќе биде и во сабота и во текот на наредната седмица. Утре температура до 31 степен. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.